civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Е многу значајно, а мислам дека многу малку се зборува во нашето општество за вредностите. И навистина ме радува што тоа е еден дел од фокусот и на оваа конференција, оти најчесто кај нас граѓаните кога се зборува за некоја зелена агенда, зелени вредности, подразбираат по тоа дека станува збор само за еколошките теми и дека само заштитата на животна средина, сега можеби малку повеќе се зборува и за климата, претходно и воопшто не беше тема, но некако се исклучуваат сите други вредности кои што се подеднакво важни, исто како што е и заштитата на животната средина и климата. Бидејќи демократијата, човековите права и слободи, владење на право, неселективна правда, борба против корупција, солидарност, антинационализам, сето тоа се подеднакво важни зелени вредности, бидејќи поинаку не е можно. Само со еден соопфатен, да речам, зелен поглед може да се постигнат промените кои што ги сакаме за да градиме зелено општество за сите. Бидејќи не можеме да зборуваме за социјална правда без солидарност или за заштита на животната средина без владење на правото и без борба против корупцијата или за почитување на човековите права без антинационализам. Значи, едноставно сите овие вредности се подеднакво важни и мора соопфатно да се гледаат и само така може да се постигне она што ние се залагаме и за кој јас немам дилема дека единствена можна иднина на планетата е зелената иднина и дека ние повеќе како човештво и немаме друга алтернатива. Бидејќи сакам малку да проговорам и во контекст на самитот за климатски промени, сега за некој ден ќе започне 26-ти КОП во Глазгов. Пред 3-4 децении само зелените активисти, зелените партии и научниците, и благодарам на професорката Најчевска што тоа го спомна, оти е навистина многу важно, зборуваа за глобалното затоплување, за климатски промени и тоа беше еден нејасен феномен во општеството, подложен на исмевања, на критики и се дури како несериозно се третираше. За денес веќе, и тоа за жал многу порано и од најцрните сценарија во врска со климатските промени, ние веќе ги живееме климатските промени. И тоа го видовме и во нашиот регион, и во европските држави, и на истокот, дека се случуваат поплави од невидени размери, периоди на суши, земјотреси, значи она што практично ќе следува во иднина и тоа е една реалност која веќе ни се случува. И одбегнувајќи го тоа решение, и ќе се сложам тука со Најчевска дека инвестициите се секогаш оној најголем проблем на кој политичарите сакаат да се оправдаат, дека се нема доволно финансиски средства за да се вложува, за да се избегнат овие катастрофи, за да едноставно се преземе акција против климатските промени, против оваа климатска криза во која практично светот живее. Но знаете како, на крајот цената ја плаќаме многу поскапо отколку кога би инвестирале навремено во заштита, во превенција на овие климатски промени кои што се случуваат. Бидејќи видовме колку милиарди евра чинеа последиците од поплавите во Европа, да не зборувам колку човечки животи се изгубени и да не зборувам што се ќе се случува во иднина и од аспект на недостиг на вода, недостиг на храна, на климатска миграција. Значи, тоа комплетно навистина ќе го смени начинот на живот на човештвото на планетата, онаков каков што денес го знаеме. И ние навистина немаме друг избор отколку да започнеме со акција веднаш, без да ги наоѓаме сите други оправданија кои што најчесто изгледаат многу полесни и поедноставни, но на крајот пак ќе потенцирам, цената ја плаќаме сите. И младите имаат апсолутно право кога тоа го бараат, кога бараат веднаш да се започне со оваа климатска
акција против климатските промени, бидејќи на вистина не нивната иднина, нивната сегашност е загрозена. И ние сме должни, еве и од аспект на политичари, тоа не само да го антиципираме, туку и да го спроведеме во дело, бидејќи едноставно друга опција нема. Се друго е продавање демагогија, дека може поинаку, дневна политика, купување на некои политички, популистички поени, но на крајот тоа не води никаде. Климатските промени се факт, климатските промени се случуваат. Последиците веќе сите ги трпиме, наше е да преземеме се за да се ублажат, оти веќе мораме да зборуваме за адаптација на климатските промени, но и да ги навистина да се заложиме да ги намалиме емисиите на штетните стакленички гасови. И она што е една од поентите како се стигнува до намалување на штетните гасови на емисиите, тоа е праведна транзиција од фосилните горива кон обновливите извори на енергија. Тоа е начинот, се друго е избегнување практично на вистинскиот одговор. И тоа мора да се спроведува. Мора да ги напиштиме фосилните горива и да ги користиме обновливите извори на енергија, се разбира обезбедувајќи енергетска ефикасност на објектите, но ќе го ставам акцентот овде за да се поврзам и со предходниот дел од говорот, социјално праведна транзиција. Значи, во тој цел процес мора да се води сметка за сите граѓани, особено за маргинализираните групи, за ранливите категории граѓани, меѓу кои ќе ги спомнам и жените, бидејќи тие се една од најпогодените групи граѓани, генерално сега зборувам на ниво на планетата, од климатските промени, исто така и социјално ранливите категории. Значи, никој не смее да биде заборавен во овој процес и согласно и Парискиот климатски договор, бидејќи тоа е на ниво на планетарно ниво на државите во светот преземале обврски како да ги намалат штетните емисии, како да се сопре загревањето на планетата. Затоа и постои принципот на солидарност и таму, и затоа мислам дека многу малку се зборува само за обврските кои што треба државите да ги преземат во однос на намалени емисии на штетни стакленички гасови. Но солидарноста, тој принцип е присутен и во самиот договор. Оти вели, побогатите држави, кои де факто и се најголемите емитери на штетните гасови, се должни да им помогнат на неразвиените земји, кои што пак најмалку продуцираат штетни гасови, а најмногу ги трпат последиците од климатските промени. Така што светот генерално мора да го смени начинот на функционирање, начинот на креирање на етнината и фокусот на вистина да биде кон реализирање на политиката зелена етнина на глобално ниво, се разбира и кај нас овде. Ако може да ве задržам уште малку, режија, дали се слуша ова кај мене? Да, окей. Да го искористиме вашето присуство како председателка на партијата, Зелената партија Дом, се разбира пратеничка во парламентот, човек во кој се содржани функции од кои може да се носат одлуки или да се влијае на одлуки. Прашањето е многу едноставно, под наводници едноставно, а тоа е дали нашата земја, особено тие центри на донесување на одлуки, имаат капацитет да ги спроведат овие стратегии за кои изборувавте вие, за кои изборуваше професорката Најчевска предходно, стратегиите кои ние ги предлагаме, ги промовираме како граѓанско општество, визави политичките партии. Имаме ли ние капацитет? Како држава, како општество, како економија? Така е.
ние немаме капацитет да ги спроведеме овие сите неопходни, би рекла, стратегии, иако правецот е трасиран, значи Македонија го ратификуваше Парискиот климатски договор декември 2017 и од аспект на собрание, значи ние сме се заложиле, сме се обврзале да намалиме и ние емисии на штетни стакленички гасови. Европскиот зелен договор е дел од програмата на владата за периодот 2020-2024 на предлог на Дом. Но мислам дека и тоа не е само мое мислење, и последниот извештај од Европската комисија констатира сега во поглед на загадувањето на животната средина генерално во таа област и климата, дека капацитетите од оваа област се уште ниски и на централно и на локално ниво, и дека е потребна и поголема координација и соработка помеѓу институциите на централно и на локално ниво, што се однесува до областа на заштита на животна средина, и се разбира поголеми финансиски средства, за кои што сите велиме дека е така, и тоа е така, и професорката каже и нема тука, тоа е многу скапа работа, но тоа не треба да не демотивира, бидејќи имаме на располагање фондови од Европската Унија, од Глобалниот зелен фонд, значи можно е да се изнајдат финансиски средства за да навистина ја спроведуваме таа транзиција за која зборуваме кон обновливи извори на енергија. Тука, веројатно, понатаму во дебатата ќе има и прашања, сакам да кажам, и во законската регулатива и подзаконските акти се уште треба да се подобруваат, да има промени, за да може овој процес поинтензивно да се спроведува, но да се вратам на вашето прашање, да, потребно е да ги зајакнеме капацитетите во институциите, тоа е факт, тоа го нотирате и вие како граѓански здруженија, и ние, и нашите соработници, и затоа мислам дека мораме да ги практично вклучиме целиот потенцијал во општеството кој што го имаме, без разлика дали доаѓа од граѓанскиот сектор, од науката, од академската фела, од политичките партии, со заедничка цел за навистина овие стратешки цели да ги имплементираме. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.